Цените на основните прехранбени продукти секојдневно растат, се повисоки се и секојдневните трошоци за живот, па за да се амортизира ударот врз најсиромашната работничка класа, после нова година минималната плата ќе се зголеми на 300 евра, што е барање на ССМ. Ова е барање на Сојуз на синдикати на Македонија, кое го доставивме до нашите социјални партнери, работодавачите и владата на Економскиот социјален совет, каде што бараме ние како Сојуз на синдикати минималната плата да изнесува 60% од простечната плата во државата. Тоа го бараме согласно европските критериуми за износ на минимална плата, а како што кажав, ти самите вие, поради енормното зголемување на цените по продавниците, маркетите и пазарите. Од владата состав дека зголемувањето на минималецот е во согласност со социјалните партнери. Синдикалната потрошувачка кошничка е околу 34.000 денари, што значи дека со две минимални плати потребите ќе бидат задоволени, а од владата со намера се како нов механизам да се воведе во иднина да растат и сите други плати заедно со минималната. Минималната плата од 18.000 денари е утврдена преку диалог и во согласност со социјалните партнери, а следејќи ги социоекономските показатели во овој период. Еден од предусловите е ги задржиме работниците тука во државата да ги зголемиме нивото на плати, почнувајќи од минималната. Работодавачите исто така сакаат да ја задржат работната сила дома и да не ги губат стручните кадри во земјите од Европската Унија. Затоа треба сите ние да најдеме начин како ЕУ да ја донесеме тука, дома, кај нас. Намерата на владата да ја зголеми минималната плата на 300 евра, според работодавачите, е оценето како драстичен скок, бидејќи според нивните пресметки таа би требало најмногу да изнесува 16.500 денари во овој период. Тие апелираат до владата да седнат на заедничка маса и да разговараат со аргументи, а не еднострано да се носат ваквите одлуки. Минималната плата, според препораките на Меѓународна организација на трудот, треба да биде 60%, отприлика 60% од медијалната плата, не од простечната плата, како што најавуваат дел од социјалните партнери. Од друга страна, може би владата се договарала со синдикатите, меѓутоа со работодавачите не се договарала, ниту сме имале советување. Се надеваме дека ќе имаме и ќе мораме да ги објасниме овие ставови, овие позиции од драстично зголемување на минималната, најавата за зголемување на минималната плата. Според работодавачите, за да се задржи стручниот кадар во производството, пресудни се повисоките плати, а не минималната, додека од зголемувањето на минималната плата, најголем ќе биде ударот врз занаетчиите, микро и малите предпријатија.